По претходно добиени сознанија за можна трговија со наркотички средства, синоќа околу 23 часот на локалниот пат Боговиње-Камењане, во близината на добиточниот пазар во Боговиње, полицијата привела 26-годишник од Боговиње. Кај него е пронајдена и одземена платнена торба во која имало четири најлонски ќесиња со непозната зелена тревкаста материја, најверојатно марихуана. Вкупната тежина е околу 3 килограми. Пронајденото е фотодокументирано. Ќе се испрати за вештачење, а лицето кај кое е пронајдена марихуаната е задржано во полиција. Нешто порано во недела, околу 18 часот и 20 минути, на улицата Беличица во Гостивар се случила сообраќајна несреќа во која учествувале четири возила, а две лица се повредени. Товарно моторно возило влекач Рабаман со приколка со гостиварски таблици, сопственост на АД Пелагонија, управувано од 61-годишникот Дуф, удрило во паркирано такси возило Опел Зафира со гостиварски ознаки, во кое покрај 58-годишниот возач било уште едно 36-годишно лице, и двајцата од Гостивар. Од ударот, возачот на таксито се здобил со лесни повреди и по санирањето е пуштен дома, а на совозачот тешките телесни повреди му се санирани во гостиварската болница, пошто е префрлен на скопските клиники. Во несреќата оштетени се уште две возила. Материјалната штета се проценува на околу 300.000 денари. Полицијата извршила увид со учество на истражен судија, а причината за несреќата првично е неприлагодена брзина и недржање страна.